Колеги, ви благодарам за присуството на денешната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ. Во првиот дел ќе има изјава реакција на ВМРО-ДПМНЕ во однос на вчерашната забава на Социјалдемократскиот сојуз. И втората ќе биде една информација која што ќе ви ја пренесе колегата Крсте Муковски. Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз покажа и докажа уште еднаш дека е лицемерен. Прво, додека нивните пратеници говорат за социјалната состојба во државата, Социјалдемократскиот сојуз организира скапи забави, на кои, иако за волја на вистината има малку луѓе, се точат големи количини на алкохолни и безалкохолни пијалаци, присуствуваат диџеи, пејачи, се даваат пари за озвучување и така натаму и така натаму. Второ, градоначалникот на Социјалдемократскиот сојуз од Куманово, господинот Зоран Дамјановски, ќе исплати енормни 80.000 евра за еден хонорар за новогодишната прослава. Згоре на тоа, господинот Дамјановски ја излажа македонската јавност дека истиот хонорар ќе биде исплатен за само 30.000 евра. Ова се класични примери за дволичното однесување на Социјалдемократскиот сојуз. Почитувани, лицемерно е СДСМ да се прикажува како душебрижник, а во исто време да троши големи суми на пари за скапи забави. Очигледно вака, социјалдемократите мислат да се справат со последиците од светската економска криза. Неодговорното трошење на пари е уште една голема идеја од така наречената програма на Социјалдемократскиот сојуз за економскиот напредок на Република Македонија. Очигледно социјалдемократите не ги менуваат своите навики и начини на однесување, но СДСМ мора конечно да почне да се однесува малку одговорно. Толку јас, дали имате прашање во врска со ова? Кој плаќа за новогодишната неколкудневна забава во Скопје? Молам? Во Скопје, кој ја плаќа неколкудневната новогодишна забава? Не знам. Повелете, дали имате друго прашање? СДСМ ве покани на забавата? Мене лично не. Повелете, дали имате други прашања? Во ред, благодарам.